krizni odštab vo Република Македонија, Македонија бойкотира, кои се, знаете, 28 здруженија и политички партии кои застанаа на браникот на Република Македонија. Сметаме дека треба да им се помогне, но за тоа ќе зборуваме во понатаму во текот на нашата радиопрограма. На линија го имаме доктор Крис Попов, еден од жестоките противници на референдумот во Република Македонија, исто така и на договорите, преспанскиот договор и бугарскиот договор. Крис, веројатно вие го слушавте интервјуто со Драган Угриновски од кризниот штаб, објасна тој каква е состојбата таму. Не е на одметеве и вие да додадете нешто од вас околу значењето и бойкотот на референдумот и организацијата овде во Македонија, односно во Македонската заедница и во Мелбурн. Да, секако, Ицо, добро вечер на слушателите, на Гоце и Гоце, тамо со вас во студиото. Јас би сакал да ја поздравам оваа инициатива за собирање на фондови за потребите на кампањата Македонија бойкотира и ги повикувам сите македонци и македонски организации во Австралија и ни светот да донират колко што можат, бидејќи ситуацијата е критична. И после 30 септември можно е, ако успее овој референдум, да се смени уставот и името Република Македонија да се фрли на буништето на историјата. И следствено ние да бидеме заборавени, обезличени и обезчестени. Како што спомна господинот Угриновски, владата на ЗАЕФ одвојува огромни средства од буџетите на одделни министерства за финансирање на изната кампања за успешен референдум, додека движењето Македонија бойкотира, мати мачи за да обезбедува средства за еден автобус, за да ја промовира кампањата за бойкот низ цела Македонија. Значи се работи за неравноправна борба. Ицо, јас би сакал накратко да објаснам зошто треба да се бойкотира овој нелегален референдум со кој се прикрива вистинската цел. Промена на македонското име и македонскиот идентитет. Како што знаат слушателите, референдумското прашање гласи дали сте за членство во ЕУ и НАТО со прифаќање на договорот помеѓу Република Македонија и Република Грција. Сега, што се однесува до договорот, во нито една точка од овој договор не пишува дека така наречената прва страна Грција признава македонска етничка припадност и македонски јазик. И тука е клучен членот 7. Сега има повеќе одредби во членот 7, ама ако можам само да резимирам, без да ги образложам со оглед на краткото време. Да, да. Во членот 7 Грција не презема никаква обврска да признае македонски идентитет и јазик и арогантно праќат порака дека вие само во така наречената Северна Македонија можете да се викате како што сакате во вашето, да речеме, мало гето. Но главната порака од Грција во договорот е дека ние како грчка држава воопшто не го признаваме вашиот идентитет и јазик и ќе продолжиме да го ослабуваме во согласност со нашите национални интереси и во Грција и меѓународно. Значи, ќе продолжуваат да не ослабуваат како словени славо македонци и дури со некои попогрдни категории зборови. Исто така, грчкиот премиер Ципрас веќе неколку пати има изјавено дека со овој договор Грција не признава посебен македонски етнос и јазик и ја мислам дека е во право. Ако слушателите го имат прочитано договорот, ќе дојдат до истиот заклучок. Значи, со овој договор се формира еден нов државен ентитет. С
Северна Македонија и следствено на тоа официален Северно-Македонски државен идентитет кој е лоциран строго во границите на Северна Македонија. Сите знаеме дека името на една земја и идентитетот се нераскинливо поврзани, и ако менуваш име, менуваш идентитет. Обшто земено со овој црн, би рекол, договор се прави само уништување или етносуд врз македонците во Република Македонија. Македонците во Егејска Македонија целосно се предават, бидејќи во договорот втората страна Македонија треба да признае елинската култура од антиката до денес во северниот регион на Грција, значи Егејска Македонија. Се признава дека македонците се словени, се прекинува било каква поврзаност помеѓу античните македонци и сегашните македонци, и зборот Македонија и придавката македонски официјално и стануваат собственост на Грција. Затоа треба масовно, според мене, да се бойкотира планираниот консултативен референдум. Добро. Тука, Кристија, завршиме со вас. Остануваат уште 15 на минути. Давате, односно повикувате на бойкот на референдумот и еве овде со мене се едниот гоци, другиот, како што рече и ти самиот. Па разговорот ќе го продолжам со нив околу организирањето на македонската заедница и разговори, односно помош на кризниот штаб или Македонија бойкотира. Благодарам, Крис. Ито, може само уште една работа да спомнам. Само на кратко. Повели. Повели. Сакам да спомнам дека правото на бойкот е загарантирано во членот 7.3 од Законот за референдум. И тамо гласи дека никој не може да биде повикан на одговорност за гласање, односно негласање на референдум. Ово право на бойкот денови беше потврден од Венецијанската комисија, која смета дека бойкот значи целосно отфрлување на референдумското прашање. Значи, ги повикувам сите македонци во Македонија и македонските државјани во Австралија и светот да го искористат ово законско загарантирано право и на тој начин да се зачува македонското име, идентитет и македонската држава. Да не се плашете. Тоа право е загарантирано. Добро, Крис, благодариме многу и до слушање. До слушање. Почитувани слушатели, разговор водевме со доктор Крис Попов, а ќе го продолжиме разговорот овде со Гоце Дуковски и Гоце Ристовски. Добар ден и на двајцата. Добар ден. Со кој да започнам прво? Еве, следевме разговор со Драган Угриновски, потоа со доктор Крис Попов. Состојбата е критична, затоа има и кризен штаб, кризна состојба, Македонија бойкотира. Гоце, вие пројавивте иницијатива за помош преку за кризниот штаб, односно за Македонија бойкотира и организирање на македонската заедница овде во Мелбурн и Викторија, па и понатаму. Точно така, поздрав до слушателите. Да се добрзам, устани да се согласам целосно со она Крис Попов што го кажа, и баш заради тоа, гледајќи ги состојбите какви се и до каде сте стигнати, мислиме дека е крајно време да се направи нешто, да се помогне на тие што можат барем нешто да сработат, колку што ќе можат во Македонија. Ние одаде тоа што го можиме, е барем финансиски, иако е многу скромно барањето нивно, да им помогнеме. Значи бараат автобус или автобуси, дај Боже да собериме финанси и тука да им помогнеме. Зошто се зафативне за ова оти е крајно време и гледајќи ги состојбиве и овде, организациите овдешни, како и ништо да не прават, како да не гледаат, не знам зашто е тоа така,
вие се сеќавате, ние и порано кога организирам и фестивали и други манифестации, кај што културата, кај што ме боли многу, да ја немаме таа наша култура кој што ние негувале со илјадници години. На бините ги составуваме деловите од цела Македонија. Пиринскиот, егејскиот дел, ако ви декрува на Фолкфест Мелбурн, да ја подсетам. И како дојдовне до оваа ситуација, при држава, при влада своја, при сето тоа, да се најдеме во ваква една ситуација, константно да се браниме од нешто и од некој. Владиве наши се окупаторски врз македонскиот народ или се македонски влади? Изгледа дека се окупаторски, затоа што дојдовме до да се менува името наше вековно и дојдовме до менување на идентитетот, културата и традициите. Гоце, да продолжиме со вас околу организирањето на македонската заедница. Каков е планот, како се започна сето ова, да не дојди пак расправи овај и води, онај води, Петко, Трајко, не знам, Станко. Овде треба сите македонци да се еден македонец. Благодарам, Мицо. Поздрав до целиот македонски народ на секаде каде што не има. Како да еде ова, судбината не донесе до тука. А колку сме организирани, како што спомна името овде, организациите наши не знаме зошто се чека. И еве, веќе индивидуалци, како и протесто почнуваме да го започнеме, па белги ќе се вклучат и нашите организации. Тоа се надеваме. Времето не е многу кратко. За кратко време Гоце сигурно ќе ве запозне за фондот. Тој мене ме повара. Тој има контакти со кризниот штаб за бойкотирањето во Македонија. Тие му се обратија дека му треба помош. Тој мене ми се обратија, јас реков ќе пробам. Почни што треба да правиш ти. Оформира, значи, сметка преку интернет, преку Facebook, затоа ќе кажи Гоце повеќе, ќе запознај. Е, се од нас што останува во ова кратко време, ептем, многу кратко време, значи на 30 септември е референдумот, а ние до тога треба све да следиме за да ја спасиме Македонија. И затоа еве веќе денес организиравме, ќе го повикаме народот пак, нашиот македонски народ овде во заедницата во Мелбурн и пошироко од секаде на 3 септември 2018 година, тоа е понеделник, ќе имаме Народно собрание во Фераро Ресепција, кај што бевме два пати предходно, на 14 Онсло Евенју во Кемпелфилд, со почеток од 6 сатот. Намерата на собранието е, накратко пак, да ги запознаеме луѓето што се работи и зошто го повикуваме собранието, ама накратко, на тоа собрание ќе мора ние да припремаме кратка резолуција, писмо-резолуција, со која ќе ги подкрепиме нашите бранители во Македонија за бойкотирањето и да му кажеме дека ние стоиме заедно цврсто на браникот на Македонија. Не можеме физички таму да бидеме, да му помогнеме, ама ако можеме бар малце со финансиски средства да му помогнеме. И целта на ова собрание ќе биде едно да подпишеме едно писмо подкреп за бойкотирањето на референдумо и друго, да ги замолиме нашите македонци да донираат кој колку што може, за да ги помогнеме нашите браќа и сестри во Република Македонија. А претежно и повеќе важно сега овој пат, да сега ова не сме го спомнале во наши акции, ги замолувам сите наши организации, големи, мали, селски друштва, градски друштва. Знам дека сите можат да донираат по 100, 200, 300, 500, некој повеќе. Ајде ве молам, парите нема многу да не значат ако си ја изгубиме Македонија. Сите наши организации излегуваме пред народот, го повикуваме народот во име на македонскиот народ и во име на Македонија. Ако ние си ја изгубиме Македонија и све што е македонско, па тога ве молам, кажете ми, во чие име ќе излезиме ние. Затоа, уште еднаш ќе напомнам, ве молам да се собериме уште во поголем број и кога се собравме во Фераро за протестот. Да се собериме на 3 септември 2018 година, тоа е понеделник, во 6 сатот вечерта, адреса да пати ја кажам, 14 Онсло Евенју во Кемпелфилд,
ќе продолжам малце па покасно, ама сакам се Гоце Листевски, ако може. Нема да има време. Да. Гоце, повели. Да, да. Фондот што е моментално е регистриран на GoFundMe, значи се е на интернет и се е транспарентно, може да се види кој, доколку сака, како што донираат луѓето пари, кој што се е за кризниот штаб, да му се обезбеди автобус, како што кажавне и Угринско сами ја кажа, превоз, колку што може, дај Боже, и пет автобуси да можеме да им земеме под наим. Секој може да види кој донирал, како што донираат, ако си го напиша своето име, ќе се појави, ако не, анонимно ќе покажи. Важно, секој може да види колку пари и кога до минута, значи, се донирани. Најважно е народот да знаат кој ќе го контролира фондот. Бидејќи често пати знаат луѓето да кажат дека... Сите се добро дојдени да проверат и да контролираат. На интернете никој не може да влечи пари, освен на сметка, затоа така тоа е договорено со, не е договорено, али со фирмата што ќе го изнајми автобусот, директно им се платја на сметка, на жиро сметка. Значи, тие платјат жиро сметка, кој што ќе се стави на интернет, на увид сите да може тоа да го видат. От овие пари се платјат и белешката се добива. Ќе се знае точно колку пари пошле, за што. Никој не барат, и од кризниот штаб потенцира, не да ни праќате нас пари, директно, или некој во джеб да ги носи, не дај Боже. Значи, тоа што можете да ни помогнете, директно вие организирајте, ете, автобус, банери, принтање на, печатање на флаери и такви работи, директно со фирмата, например, што ќе ги печати. Директно таму им се платја, им се префрлаат парите и сите сметки... Дали овде ќе формирате одбор кој ќе го контролира фондот? Па, да. Веќе имаме еден одбор, еве Гоце Дуковски, официално Симон Здравски, веќе е тука, јас сум тука, и кој сака, нека официално се здружи. Ќе се потврди све на собранието и таму сигурно ќе побараме ние од народот, барем двајца, што ќе надгледуваат и да е да ја заверуваат работата. Да, кој ќе може, тоа ќе биде одбрано вечерта тогај. Ние, ете, почнеме, иницијатори сме, ништо повеќе. Другото ќе остане на Народното собрание да се одбери уште двајца луѓе кои ќе надгледуваат и овие што преку интернет го организираат нештото. Како што рече Гоце, тој тие се одговорни и сите сметки ќе бидат уплатени директно на автобуските компании и ако има некои други трошкови таму. Само пак важно јас уште едно да напомнам да не забравиме. Ова е потребно затоа што многу по нашите села, значи земјоделците по селата и по малите градови го немаат воопшто видено, како доктор Крис Попов што спомна, го немаат воопшто видено договорот, а не да знаат ништо е. И се слуша дека од нелегитимната влада по селата има пратено луѓе кои работаат за ним да шират мисинформација и манипулација, неточна информација за да му кажуваат на земјоделците по селата дека ова нема да му смета, ништо не се сменува и оно целото што го слушаме по интернетот. А сега, целта на ова кризен штаб е да оди од село по село, од село до село, од мал град до мал град и кај што е потребно да му објасни накратко што се содржи во овај предавнички договор. Ако го разберат нашите браќа и сестри македонци, се надеваме дека сите ќе застанат да го бойкотираме референдумот првен, а после ќе се бориме со ВМРО ДПМНЕ да не направат и тие вели предавство, како што ни направи и СДС. Многу важно е да информираме, да ги информираме организациите кои во името на народот ќе биде македонската заедница или обично еве овде многу се плашат кој ќе го води собранието, кој нема дали ќе стојат таму или нема да стојат. Добре дојдени се сите. Сите се добро дојдени, Ицо, еве, и мислам дека достание од кој да биде генерал, кој да биде не знам пилот. Сите и сите што сакаат треба да бидат таму. Сите подеднакво, како македонци, како патриоти. Ако си ја сакаме Македонија, ако сакаме да се кажуваме како македонци, а цело време се фалиме, се чукаме во гради,
И за времето на моето музицирање сум живеел од тој мој македонски народ, време е сите да дајме во нешто. Добро, дојдовме до крајот на нашата радио програма. Почитувани слушатели, им благодарам на Гоце Дуковски, Гоце Ристевски, Крис Попов, исто и... Само кратко, пошто праша, све ќе биде во име на македонскиот народ, на македонската заедница овде од Мелбурн, Викторија, и организациите можат да бидат вклучени заедно со целиот македонски народ. Добро, ви благодарам уште еднаш. До слушање, почитувани слушатели, имајте добар ден или добра вечер, каде и да сте од сите нас од студиото.